Ромите нема што да јадат леп со петина. Не важат, канали ќе ви кајдем, чести, све ќе ни направи. Дури не почина тоа законо. Све така ќе не насправа. Срам да му е со 5000 денари. Возачки бара, а? Кај да му најме возачки. Јас сум Рафет Мемишовски од Битола жител. Значи бараме правда и мир. Значи владата се кажа еднаш да регистрирани сите возила да бида. Станавне ние отвамо се трудевне по шишина, по канти, по ѓубрина, по ова, по тоа, по железа, се ги регистриравне возилата. И сега владата што ни прави? Ни ги одземува сите возила, а со тие возила ние се гледаме децата, сиромаштија, голема е криза, 5000 денари социјално не стига за 10 души, фамилија. Ако не, владата нека ни поможи нас на сите да регистрирани, извајме некако возачки, како треба ќе си платиме. Значи немаме школа, ама знаците дека седи конструктор со мене, ќе возам јас. Ако не може, ако возам брзо, неправилно, слободно нека нечи за тебе нема возачка. Друг нека го проба. Трет, значи сите луѓе така нека ги проба. Ни цела Македонија. Што мисли ние да направиме така? Што барате вие сега? Ние бараме да ни дозволат. Чекаме, ние бараме. Чекај, може да кажам нешто. Чекај да зборам. Ова е 50 годишен. Да, јас да зборам. Кажи име, презиме и што барате? Јас се викам Вејме Мишовски, исто од град Битола сум. Значи сакаме правилата како што ни беа, сиромаштијата како што се теравне, без возачки со регистрирани коли, значи сакаме истото тоа да ни го продолжа. Оти иначе некој е 15 души дома. Нема могуćност да вади ни возачка, ни едно ни друго. Како прво, и не сме ни школовани ромската нација, значи бараме истото да ни го донесе како што си бевне. Немаме ни школа, ништо. 50 години си кај да значи немаме ние таква сила. Кај да дам сега да учам на 60 години? Каде? Ако возиме брзо, Ако возиме брзо дрогирани, под алкохол, оќе, нека ми се земи возилото. Ако не, тој не сме мене возилото да ми земи, не ми го купе. Тој мене возилото, јас си го купем. А нека си да му го земиме ние на син му возилото, негово. Дали и тој ќе дозволи преседатело? Дали е така, деца? Што е следно утре? Утре ќе одиме на главниот пат долу, Прилеп, Охридже на Бензинската. Двата патишта ќе ги блокираме. Ова ќе тераме нон-стоп. Од полицијата немаме против. Некој ако ни земи возило, да знаете ќе има и тепачки убиства. Значи сега овде беше полицијата со никој да се понаша ниво културно и воспитано. Значи да ние на полиција не има безгрешено. Ама од утре ако ми го земиме на полицијата возилото, ќе има проблеми. Значи ако мава ти и ние ќе почнеме да маваме. На полицијата. Дали е така?